Денес ќе зборуваме за ритуал или реалност. И ќе биде пророкот Захарија како главен текст, таму од 7 глава. Ама пред да дојдеме до тој текст, јас сакам да прочитам еден друг од Новиот Завет. Многу познат текст од Евангелието според Лука од 18 глава, ама мислам дека е убава основа и темел ќе ни биде на она што ќе дојде малку покасно. Значи Лука 18, 9 до 14. Вели вака текстот. А на некои кои беа уверени во себе дека се праведни и ги презираат другите, им ја кажа оваа парабола. Два човека влегоа во храм да се помолат. Едниот фарисеј, а другиот цариник или грешник, како сака. Фарисејот застана и се молеше во себе си вака: Боже, ти благодарам што не сум како другите луѓе, разбойници, неправедници, прелюбници или како овој цариник. Постам 2 пати во седмицата и давам 10 од се што придобивам. А цариникот стоеше далеко и не сакаше ни очите да ги подигне кон небото, туку се удираше по градите и велеше: Боже, биди милостив спрема мене грешникот. Ви велам, овој се врати дома повеќе оправдан отколку оној. Зашто секој кој се возвишува себе си ќе биде понижен, а кој се понизува себе си ќе биде возвишен. Ова е текстот кој ќе ни биде основа. Во оваа споредба, јас мислам дека некој пати сум зборувал на неа, ама во таа споредба има два пристапи кон обожувањето на Бог. Има и други лекции што можеме да ги научиме, има други работи од кои можеме да се разбереме, ама два пристапа има тука кон обожувањето на Бог. И мислам дека кога ќе се погледнеме себе си, кога ќе погледнеме во светот во кој живееме, во државата во која живееме, мислам дека ќе ги видиме двете страни цело време. И моја желба ќе биде до крајот на оваа порака, кој ќе завршиме, да кажеме, ако сум бил во погрешна категорија, да ја сменам. Ако сум бил во вистинската, да останам во неја и понатаму. Бидејќи ова може секој од нас да се фати. Има два пристапа. Едниот е пристапот на ритуалистот и пристапот на реалистот. Едниот тргнува од ритуалот, другиот тргнува од својата реалност. И немојте да мислите дека кога зборувам за ритуал или ритуализам, зборувам строго и исклучиво за некои потрадиционални цркви. Зборувам за сите од нас тука што сме. И сакам на почеток да го видим овој самоправедниот ритуалист, ако смеам да кажам, фарисеот конкретно во случајот, ама не морало да биде фарисеот, може да биде бизнисменот, може да биде наставникот, може да биде учителот, може да биде проповедникот, сеедно, како сакате кажете. Прво, религијата за него е ритуал. Ако прашаш дали си религиозен, ќе каже да, уште како. Епа, како ја покажува својата религиозност? Овој претходниот се сеќавате што е, па постам толку пати, постам тоа, правам тоа, носам тоа, одам во црква, одам во тоа. Имам еден систем, еден ритм што го вртам. Кај нас во евангелско-протестантскиот црква и на Господна вечера доаѓам, и во среда на молитвен час доаѓам, и ако треба ќе проповедам ако ме стават, па и ќе пеам ако треба, нели сеедно, ама тоа ми е дел од мојата што? Мојата религија. Интересно ако ја погледнете молитвата на фарисеот, нема да ја разгледуваме денес, ама тој се моли на себе си, он не се моли на Бог. Он не доаѓа пред Бог Создател, пред некој кој е толку над него, што он не смее лицето да го подигне кон него, тука треба падне пред него ничком, тука вика: Господи, погледни ме. Јас сум тука, јас ти постам, јас ти правам тоа, јас ти правам тоа, јас ти правам тоа. Гледај ме, мене. Молитвата е за него, не е за Бог. Се што он прави сушност кога застанува пред Бог во храмот е да каже: Господи, погледни и кажи фала што сум тука. Може да не со тие зборови, ама така доаѓа. Интересно е дека нити го интересира покаяние, нити го интересира обожување. Тој не доаѓа во храмот да го обожува Бог. Тој не доаѓа во храмот да каже: Боже, прости ми, па да продолжиме натаму. Ако сте ја гледале или ако сте ја читале или ако сте ја слушале литургијата на Јован Златоуст, човекот почнува со тоа што дискутира за тоа, бара од Господ прошка, бара да се понизе народот Божи што стои во црквата пред него право. Вика, ајде да се понизиме пред Господа и на Господ да се помолиме. Така почнува. Старите црковни отци знаеле, ние не доаѓаме во храмот за да покажеме глеме кој сум и да додете камерите да те видат дека си внатре, или како што прават многу од нашите политичари, туку доаѓаш заради покаяние, доаѓаш заради обожување на Бог. Или за тоа треба да дојдеме. И во крајна сметка, ако сакате нарцисисти, јас сум добар, јас сум фин, јас постам 2 пати неделно, јас правам вака, јас правам онака. Јас сум се сретнал со еден куп такви луѓе денеска. И денеска и порано, и секој пати. Ке седнете, ке разговарате, се доче вика: па јас сум си религиозен. Јас сум си религиозна. Прашајте го,
во што се состои, или прашајте ја, во што се состои нејзината или неговата религија. И видете дали влегува во овие 4 точки или некаде има нешто малку повеќе. Од другата страна на овај е покајникот реалист. Првото што го прави кога доаѓа во храмот е бара прошка. Вика, Господи, јас знам дека сум ти сгрешил. Вака, онака, на овој или на оној начин, јас сум ти грешил и затоа прво доаѓа со прошка. Многу интересен пристап. А знаете зашто бара прошка? Затоа што знае за својот проблем. Свесен е кој е, свесен е каков е, свесен е дека цела наша праведност е како валкана облека пред Господа и доаѓа застанува пред Бог и вика, Боже, знам дека ме гледаш вако валкан, знам дека ме гледаш дека не сум во ред и затоа почнувам од тоа, биди ми милостив. Господи, помилуј. Почнува од тука. А после почнува со барањата и другите ствари. И интересно, ако погледнете дека не му нуди ритуал на Бог, туку му нуди покаяние и му нуди обожување. Не застанува да каже, Господи, јас влегов во црквата, направив тоа и тоа, направив вака, така и онака, и затоа, Господи, сега ти треба да ми простиш. Он доаѓа и од самиот почеток да го вика, ти ќе ми простиш, затоа што јас друг начин немам да застанам пред тебе. Без твоето простување, џабе сум јас тука. Мене ми е страв да стојам пред тебе. Тоа на страхопочет или страхопочет од Господа е почеток на мудроста, што вика Соломон. Ако го нема тоа, ништо немаме. И тој проблем го имаше и Исус кога беше на земјата. Дали ќе се соочи со ритуалите или со реализмот? Дали ритуалот требаше да измести стварноста? Тоа најдобро се гледа, немам намера да критикувам, ама најдобро се гледа од која ќе дојде, например, попис да се прави. Толку и толку проценти од луѓето во Македонија биле христијани. Стварно. Јас имам другари што викаа дека не веруваат во Христос, а вика христијани не сум, ти не сум муслиман. Дали е тоа реалноста за која зборувам? Тој не е оне што вика Господи помилуј. Тој е оне што вика, па јас не сум како тој таму. Јас не сум чак толку лош. А светот денеска исто да го прави насекаде во било која религија ако сакате. Религијата сама по себе не спасува. Овај систем не е во ред. Преку историјата и во нашите цркви и пошироко сме имале луѓе кои биле редовни, кои биле крстени, кои постојано биле на спомен вечера, кои биле заедно со нас во ова или она својство и така натаму, и еднаш ги снемува. И вика, леле, што стана со него? Па престанал да го врши ритуалот. На сила, вака, онака го натерале да врши некој ритуал во црквата, традиција ли било, норми ли било што, и сега одеднаш кога го успел да се искуби од тоа, да не мора некој на сила да го тера, вика, доста ми беше, си отидов. И затоа го имаме тој проблем на ритуализмот наспроти реалноста или реализмот во кој сакате. И затоа апостолот Павле дури уште во Римјаните 2 глава 17 стих вика, сеќавате кога изборува на евреите. Имате историја, имате традиција. Дури вика, мислите дека сте водачи на слепци? Вие гледате, имате отворени очи, вика, а заради вас се хули името Господово. Ајде да ви преведам на нормален денешен јазик, не во јазикот на апостол Павле. Се нарекуваш христијанин, се нарекуваш верен христијанин, а твојот живот благи везе нема од христијанството. Христијанството за тебе е традиција што мора да ја вртиш, ама ништо повеќе. Тоа е она за која апостол Павле пишува. Во 2 Тимотеј, например, 3:5 зборува, вика, имајќи вид на побожност, тие негираат силата на воскресението. Силата на Евангелието се негира. И цело време тој ритуализам наспроти реалноста била вечна борба во црквата. Во било која црква. По-традиционално, помалку традиционално, постојано тоа била борбата. Борбата во смисла на сила да го тераш некој да доаѓа на богослужба, или тој на сила да доаѓа на богослужба заради тоа што вика, ако не дојдам може нешто лошо да ми се случи. Ако не се причестам, може ќе немам здравје, нели? Секој пат, и зошто сте во црква пред Божик, пред Великден, пред духове? За здравје. Така викаат на телевизија, цело за здравје, да ми се најде. Очигледно не им се наоѓа, луѓе па умираат.
Значи ритуалот сам по себе ништо не прави. Тук, за жал. Значи Бог секој пати го дефинирал обожувањето на поинаков начин. Всушност, ако смеам да одам во тој екстрем, ќе кажам дека во Библијата многу често, и нема да ги набројам сега стиховите, во Библијата многу често се зборува дека ритуалот сам по себе, религијата сама по себе е на човекот му носи смрт. Знаете зашто? Затоа што мисли дека се е окей, а оди во пропаст. Мисли дека е се супер, а всушност не е. Резамачкуваат. Кој да моја пријателка не може да и најдат на лекар што е проблемот, ја наклюкале со кортико и вика сега ми е добро. А за што те лече, па вика и они не им е јасно. Супер ми. И во моментот кога се случи нешто, не дај Боже, ќе рече да што умре кутра. Ако не го решиш проблемот, џабе е другото. И тоа ме носи до Захарија 7 глава. Затоа што точно тоа е проблемот на пророкот Захарија и за сите оние пророштва таму он што ги пишува. Целата поента е повторно вистинско обожување наспроти ритуализам. Захарија мора ова да го реши. Тука. Бог цело време зборува, уште од 1 Самуил таму човекот гледа од надвор, а Бог гледа на што? На срцето. И ајде, знам дека ова може би ќе ви звучи еретички, ама повеќе сакам срцето на човекот да е право, отколку да го гледам цело време врши правда од надвор, а внатре е расипано. Стварно нема да биде добро. Човек Бог гледа на самото срце. Бог секогаш го дефинирал вистинското обожување како нешто што доаѓа од натре, што не е рутина, што не е перформанс. И затоа јас верувам дека човекот може да обожува и дома. Знаете, моменти некој пати од Савалја читате библиски текст од вашето тихо време и кажете: "Леле, Господи, фала ти, леле што си направи." Вау! Ке чуете некоја песна, а без срцето ќе ти се исполни. Ти кажеш: "Боже, фала ти." Нели? Песна како првата што пеевме денеска, тоа не е песна за погреб. Патам да ви кажам, таа не е прва пишана за погреб. Почна да ја пеат на погреб при тебе, Боже мој, после е Титаник. Реално се беше дека таа песна се пее од радост за луѓето да каже: "Еј, гледај колку сме блиски до Бог." Песна која ќе ти исполни, која ќе ти израдува, која ќе направи нешто за тебе. Во Захарија 7 има неколку работи што се случуваат и сакам една по една да ги видим. Првото нешто е прашањето. Од 1 до 3 стих. Всушност ние цела 7 глава ќе поминем. Во 4-та година на царот Дари, во 4-тиот ден на 9-тиот месец, Хаслев, му дојде Господовото слово на Захарија. Имено од градот Ветил или Ветил вика ги испрати Сарасар и Реге Мелех со нивните луѓе да го молат Господовото лице и да ги прашаат свештениците во домот на Господа над воинствата и пророците: "Дали да плачам во 5-тиот месец и да постам, како што праве веќе толку години?" Вака го ќе прочитате, ајде, што е ова работа? Ама дајте ви го дадам контекстот. Захарија овде пишува за времето дека израелците се вратија од робство. Сеќавате, Дари ги пуштал и се враќаат од робство и сега доаѓаат во Ерусалим. Ерусалим е разурнат, храмот е разурнат и почнуваат да го градат храмот. Почнуваат да го градат градот Ерусалим. Градот е целиот во руина. Се е упропастено. Читате го Захарија, ќе видите. И Бог дава едно пророштво дека ќе го изгради градот, ќе го изгради храмот и уште повеќе вика Бог ќе им даде царство. Затоа во Евангелието според Матеј, после Лука и Јован ќе видите Матеј, Марко и Јован, мислам, не Лука. Матеј, Марко и Лука. Ајде да не сгрешам, не е важно. Главно сите го цитираат Захарија при раѓањето на Исус. Пророкот Захарија, зошто? Оти царството Божје дојде преку Господ Исус Христос, а Захарија зборува баш за тоа Божје царство. Имаше прекрасни работи што се случуваа. Градот се гради, храмот се гради. Некој вика дека на ова место, барем ова време што го спомнува тука, овие датуми што ги спомнува Захарија, храмот е веќе преку пола готов. Му се гледа крајот што викаме ние, нели? Полека одиме натака, се радуваат дека Бог ќе даде царство. Ова е околу 518 година пред нашата ера, ако сакате, ако ве интересира. Луѓето се охрабрени. Гледаат напред, викат: "Супер, одиме напред, се ќе биде супер, градот ќе ни се обнови, се. А Господ во тоа гледа опасност. Многу интересна работа. Господ гледа дека иде опасност. И Захарија, ако читате предходните глави, ќе видите дека ги предупредува луѓето.
На почетокот уште во првата глава им вика: немојте да бидете како што беа предците ваши, кон кои викаа пророците велики, поранешните пророци велики. Вака вели Господ Саваот: одвратете се од лошите работи своји. И знаете кој беше одговорот на народот? Викам: тие не послушаа, ниту се надеваа на мене, вели Господ. Имаше опасност дека ќе дојде време кога луѓето ќе речат: го изградивме градот, го изградивме храмот, никој не ни треба. Тука е моментот кога Захарија почува зборува да не влезат во оној терк во минатото. А кој беше теркот на израелците во минатото? Прво, ќе се разуздаат на цело. Ќе почнат да прават греф, ќе почнат да обожуваат лажни богови, ќе прават проблеми, значи ќе го заборават Господ на цело, Бог ќе ги казни, онака дебело силно ќе ги казни. Овие ќе почнат да стенкаат од казната, ќе молат, ќе кумат, Господ ќе се смилостиви, ќе им даде повторно милост и благослов. И пак ќе се повтори циклус. Погледнете во Стариот Завет, ќе видите дека така одеше целиот циклус на овие луѓе. И затоа дојде Божјото слово до нив. Ама Божјото слово до нив дојде како резултат на едно поставено прашање. И сакам од сега да ви дадам нешто, размислувајте. Кажете ми пред крајот, дали Господ го одговори прашањето и како? Ево, сакам, следете ме да видиме дали Господ одговори на ова прашање и како одговори на него. Значи, прашањето беше просто. И сега тука со следниот слайд самиот си го одговарам прашањето. Бог зборува, ама не одговори. Жал, амајте, тоа е. Не требаше да го забележам ова. Вика, имено, Ветел ги испрати Сар, Асар и Реге Мелек со нивните луѓе да го молат Господовото лице. И поентата е, дали вика да постиме и да плачеме. Многу интересно. Не, зашто? И има една многу интересна фраза овде, што вика да го молат лицето на Господ. И кога ќе видите некоја ваква чудна фраза кога читате, пробајте, најдете интерлинеарна Библија, прочитате малку и ќе видите има еден многу интересен збор овде лехалот. Еден еврејски многу интересен збор. Буквално значи да го галиш некој по лице. Викаш: ај кажи ми, да те молим те, објасни. Со милост, со понизно спрашуваш нешто и на крајот зборот стана синоним за молење, за молитва, да го молиш некој. Да го премолуваш, ај, така да кажам. Други зборови. И на срцето им беше еден проблем. Аман веќе, до кога ќе постиме и ќе плачеме на овој празник? Ние денес имаме луѓе кои имаат мали милион празници што мора да ги почитуваат. На тој празник се прави ова, на тој празник не се прави тоа. На овој празник правиме вака, на оној празник не правиме така. Ако го направиш ова на тој празник, ова ќе ти се случи. Ако на оној вака ќе биде... Израелците беа во слична ситуација и рекоа: што да правиме? Ама да ви ја дадам позадината малку тука. Овде. Во Израел единствен заповедан пост беше денот на откупувањето или Јом Кипур. Тоа беше празник еден, кога всушност во Левити 23:37, ако ви интересира, па дури и таму, а постот е имплицира, не е буквално речено има да постиш на тој ден. Ама ова беше денот на откупот, единствен пост во Стариот Завет кој беше заповеден. Ама, историски гледано, секогаш кога на израелците ќе им се случише нешто, тие ќе рече: еј, абе, за да го запамтиме ова, како да го памтиме, па ќе ставиме пост. Ќе постиме на тој ден. Ќе се случи нешто пак важно во нивната историја, како да памтиме, ќе ставиме пост. И одеднаш почна да се собираат еден куп постови. И овој конкретен пост кој беше тука спомнат, во 3 стих беше пост за подсетување за уништувањето на Ерусалим и храмот од страна на вавилонците, беа одведени во робство. Ама знаете што е проблемот со овој пост сега, со оваа традиција? Они веќе се вратени. Они се вратени назад. Они го градат храмот, они го градат Ерусалим, а празникот уште е тука и никој не го укинува. И луѓе вика: да постиме или да плачеме за тоа што се случувало? Замисли, постиш, плачеш да имаш дете, ти се раѓа дете, постиш, плачеш за да се роди дете. Точно тоа им се случи на луѓето тука. И затоа луѓето доаѓаат и викаат: абе, има ли смисла ова што го правиме ние? Религиски е да, правиме нешто, ама има ли смисла веќе да продолжиме на овој начин? Тука, ова беше страшно. Целта
која беше за постот, веќе ја немаше. И веќе стана ритуал, стана рутина. И забележете во 3 стих на крајот вика, како што правиме сите овие години, тие прават нешто, а ниеднаш не седнале да размислат, а зошто го правиме ова? Знаете колку луѓе има денеска што точно на тој начин се однесуваат, а зошто воопшто јас постам? Така останало. Има ли логика? Не е важно. Така останало. Ама до кога? Не е важно. Така останало. Абе, јас сакам да мислам со своја глава, да разберам нешто, да научам. Не е важно. Така останало. Не верувате? Најдете некој што ги тера редовно сите постови и прашите го зошто го прави тоа. Ако знае за 1-2 поста да ви каже, ќе бидете среќни. А не па за цело време и за цело постоење што се случува. Така треба. Така било или така било кажано. Заборавете на таа работа. Во Захарија 8 глава, една глава подале таму во 19 стих, Бог вика вака: Господ на војските зборува вака. Им се собрале постови. Пост на 4-тиот месец, пост на 5-тиот месец, постот на 7-тиот месец, постот на 10-тиот месец. Малтене секој месец има голем пост. И ако го читате текстот понатаму, Господ вика: што фајда? И ќе видиме зошто. Вика што фајда. Хајде да го видиме сега одговорот на Господ. Затоа што прашањето беше поставено со цел да добијат некаков одговор. А Господ вика: јас одговор нема да ви дадам, туку ќе се свртам кон вашата намера. 4 стих. Тогаш ми дојде Господовото слово: речи му на сиот народ во земјата и на свештениците: кога постите и тажите во 5-тиот и во 7-тиот месец веќе 70 години, зар мене ми постите? Кажете ми, кој ќе има Бог, ако е Бог на вистина, од тоа што ти постиш? Кој е неговиот профит? Постот не беше даден за Господ нешто да направи, постот беше даден за нас. Бог тука поставя прашање: кажи ми, вика, за цело време што постевте, за мене го правите тоа? Мене нешто ми додадовте? Мене ќе ми одземевте ако не постите? Има еден филм, може да сте гледали на Clash of Titans, они судирот на титаните, ви текнува? Кога еден главен лик таму решава да се побуни, зошто да се побуни против Зевс и цела компанија горе на небото. И што е поентата? Вика, ќе престанеме да им даваме жртви, ќе престанеме да ги обожуваме, ќе ослабат, ќе ги уништиме. И ние ќе владееме наместо нив. Христијанскиот Бог не е таков. Богот на Библијата не е тој. Богот на Библијата е трансцендентен. Бог кој надминува се и кој вика: заради мене правите нешто? Вие мене ќе ми дадете? Јас, создателот на се? И ако ние престанеме да постиме, нема ништо да се намали на Бог. Ако ние продолжиме да постиме, нема ништо да му додадеме на Бог. Тука ги подсетува: внимавајте за кого ги правите стварите што ги правите. Тука. Понатаму вика: кога јадете и пиете, зар не јадете и пиете, вика, за себе си? Со други зборови, кога имаш пост, за кого постиш? За тебе или за мене? Кога имаш слава, за мене или за тебе славиш? Ај кажи ми. Ајде кажете ми, да. Бог вика: ги соочи со намерата. Има една парафраза на овој стих во малку посовремен јазик, вика вака: кога го постите, го правите тоа заради вашите греови. Се надеват луѓето: ја ќе постам, Господ ќе ми прости. Кога јадете и пиете, го правите тоа за ваша полза. Се што правите, го правите заради себе си. А што имам јас со сето тоа? Ниту во постоењето, ниту во славењето, нема ништо за моја слава. Кога постите, мислите дека тоа ви е покајанието, а кога се гоштевате, сметате дека тоа ви е за ваше задоволство. А каде сум јас? Дали некојаш на вистина сте постеле заради мене, вика Господ? Ова е парафраза на тие двата стиха. Сушност. Дали стварно нешто сме правеле заради Бог? И постовите и славите беа за човекот. Не беа за Бог од таа страна. И постовите и славите беа оставени да го заменат местото на Бог. Наместо понизно срце да има, наместо да има покаяние, наместо да има обожување на Бог, поента беше: глејме мене што правам. Па бе враќам на фарисеот. Видиме, Господи, јас постам, јас давам, јас правам. Наместо да биде: Боже, прости. Ето да ме понатаму. Основното прашање
што тие го поставуваа всушност, не беше дали само да ги држиме постовите. Поентата беше, Господ сака да им каже, вие можете и со постот да ме славите, и со славата да ме славите, и со обожувањето да ме славите. Ако е на правилен начин, ако е усмерено на мене, а не на вас. Не се ли тие прописите што Господ ги објави преку некогашните пророци, кога Јерусалим беше населен и мирен, како и градовите околу него, и кога беа населени и Негев и Шефел? Суди ги зборува и вика, и пред 70 години истата идеја беше таа. Постот не беше заради тоа вие да изволите нешто од мене. Постот беше да се понизите пред мене, да се станете пред мене и да кажете, Господи, јас сум свесен кој сум и каков сум. Постот не треба да биде рутина. Постот мора да биде слушање на Божиот збор. Не рутина, послушност. Тоа важи за нас денеска. Ако ние викаме постиме затоа што во календарот сме ставиле, постиме затоа што мораме, ајде, постиме затоа што, ајде, нели, да не се двоиме од некој друг, чај. Постот не смее да помине, да стане рутина. Постот мора да стане послушност. Во која смисла? Го правиме со покајнички дух, со обожување на Господ. Викаме, Господи, јас знам кој сум. Овој пост треба да ме подсети заради кого постам. За мене да направам? Не. Постам за да кажам дека јас не сум достоен пред Тебе. А не, Господи, јас Тебе 3 дена пост, ти мене ова. Јас Тебе 5 дена пост, ти мене ова. Тоа не е поентата овде. Не смее да стане рутина. Тука. Прашањето ги откри нивните вистински намери и затоа тука дојде поуката од Бог. Од 8 стих натаму. Вика Господовото слово му дојде на Захарија. Господ над војските зборува вака. Судете справедливо и бидете милостиви и сострадателни, сочувствителни едни кон други. Не угнетувајте ги вдовицата ни сиракот, ни придојдениот, ни бедникот и не смислувајте зло во срцето еден против друг. Сакате, вика, вистински да ми послужите. Сакате вистински пост, ако смеам да го наречам да направите. Исполнете, вика тука уствари Господ, 4 работи. Тоа барам од вас ова да биде вистина. Првото нешто е, вика, судете справедливо. Не ми интересира твојот пост. Не ми интересира која слава ја славиш. Која ти е, нели, куќна слава и така натаму. Мене ми интересира каков е твојот став кон твојот ближен. Како се однесуваш кон твоите блиски? Како се однесуваш кон твоите вработени, кон тие околу тебе? Покажи ми го тоа, па ќе разговараме за се друго. Бидејќи Божиот благослов не доаѓа заради тоа што го правиш во храмот или во црквата, туку заради животот што го живееш. Моето христијанство, вашето христијанство треба да се види кога ќе излеземе од таа врата. Не тука внатре, па далете овде внатре. Кога ќе излеземе надвор, таму треба да го видиме. И ако таму не се види, џабе ќе го видат мојот пост, џабе ќе видат дека сум отишол на крајот на постот во црква или шта ти ја знам, џабе ќе ме видат дека се причестувам тука, џабе ќе направам се што правам. Ако срцето не ми е направо место, првото вика судете справедливо. Тука. Многу важна работа. Не ме интересира ништо друго. Бог не гледа кој е кој. И бара од нас исто да не го правим. Мојот благослов, вели Господ, ќе се повторам, не доаѓа кој ќе дојдете кај мене во храмот. Не е лошо. Има таму, вика, не ги запоставувајте собирањата и така натаму, апостол Павле. Ама ако е заради религија, а не заради реалноста на мојата вера, не го правете тоа. Ич не доаѓа. Ако мислиш дека се најде за здравје, не се лажи. Тука има многу болни луѓе. Тоа е вистина. Тоа е реалноста што ние имаме. Второто нешто што го спомнува е покажи милост и сочувство. Тука се гледа мојот став. Тука се гледа дали јас стварно сакам да го обожувам Бог. Љуби го ближниот како самиот себе си. Прво сакај го Бог со цело срце, душа и сите ствари, после вика љуби го ближниот како самиот себе си. Господи, јас толку многу те сакам, ево ти постам. Толку многу те сакам што нон-стоп ќе сум во црква. Здрав, болен, се ќе сум во црква. Ама да помогнам, ама да направам нешто, ама да дам нешто од себе, с крајата. Тоа фала. Тука запираме, тоа не го прави. Покажи милост, покажи сочувство, многу подобро отколку само да седнеш и да постиш. Јас секој пати се чудам кога се носат дарови во црква, зошто тие дарови не се дадат на тој што треба.
туку се продава во продавница. Не ми е јасно. Ако е дадено стварно за милост, за благост, дај го на друг. Понатаму вика, немој да ги угнетуваш вдовицата, сиракот, предојдениот, бедниот, чекор понатаму, емигрантот, некој што за прв пат ќе го видиш во животот. Немој вика да ги угнетуваш, немој да бидеш против нив. Овие се тука луѓе што се спомнати. Вдовица, сирок, предојден, беден, емигрант, како сакате кажете. Се луѓето во општеството на кои им треба наша помош. Од некоја причина се нашле во таа ситуација, вдовица, очигледно зошто сиракот, очигледно зошто предојдениот, бедниот, не знаеме од каде. А вика помогни. Не е тоа нешто што ние треба 24/7/365 дена да го правиме, затоа што имаме разум и знаеме кој е зошто во некоја ситуација во која дојдеме во животот. Ако ти сам себе си купаш дупка, никој нема да е тука да ја закупува после тебе. Ама од друга страна, ако знам дека човек се нашол несакајќи во ситуација, гледаме дека му е тешко, помогни. Се сеќавате што рече Исус. Ако е некој гладен, нахрани го, ако е жеден, напои го, ако е гол, облечи го, пушти го, кажи Господ со тебе. Е така ќе ми послужиш. А не почекај ти од црква ќе одам таму, постам, знаеш, да завршам со постот, па ќе те најадам тебе. Такво нешто вика Бог не. И нешто многу важно, она последното. Патем, ајде да се вратам тука на Јаков. Јаков, знаете што вели во еден стих тамо 2:15, 2:17, каде што вика Јаков вели, а вистинска религија, и тоа го скористи зборот религија, вистинска религија е ова, да пригледуваш вдовици и сиромаси. Со други зборови, сакаш да имаш вистинска вера, да покажеш вера, пригледувај вдовици, пригледај сираци. Со други зборови, љуби го ближниот како самиот себе си. Тогаш ќе покажеш вистинска вера, вистинска религија, како што треба. Тука. Религија не е да се оди преку ритуали. По 5:23 од Матеј, ќе се сетите, вика, ако го донесеш твојот дар пред олтарот, со други зборови си влегол веќе во таа религиозна машина, таму треба да направиш нешто, и се сетиш, оти имаш проблем со братот, со сестрата, со блискиот. Остави го дарот, реши го проблемот, врати се, и тогаш дарот ќе ти значи нешто пред Господ. Мојот дар, постот, ништо не значи, ако не е со вистинско, со правилно срце. Бидејќи на крајот, знаете, го фаќа срцето, вика, не смислувајте зло во срцето еден против друг. Како може некој да пости? Како може некој да каже, јас постам, покажам колку сум честен и горд, а од другата страна го мрази ближниот свој? Смислува зло против него. Не е убаво, не е во ред. Тука, ти не можеш да дојдеш да кажеш, јас дојдов во црква, го обожавам Бог, пеам за Бог, а во срцето имаш горчина против некој. Ама ќе постам, ти пости колку сакаш, горчината нема да си оди. Срцето треба да се смени, рековте, не само тоа што е од надвор. Бог вика повторно, не ме интересира колку постови имаш. Не ме интересира колку добри дела си правил за да покаже глеме што правил. Знаете, фарисеите правят толку добри дела што во еден момент има таму една интересна работа напишано. Фарисеј му кажува на својот родител: извини, јас не можам да се грижам за тебе, тато, мамо, затоа што сите пари ги дадов во храмот за Господа. И тоа ќе го најдете во Новиот Завет. Не ли е срамота така да вика? Ќе прекршиме заповедта. Нели, почитувај ги таткот и мајка ти заради Господа. Ајде, не се лажеме. Не, такво нешто нема. Исаја 58 глава 3 до 8 стих е многу интересен. Луѓето се обраќаат кон Бог и викаат: зошто постиме ако ти не гледаш? Зошто се смируваме деме како ти не знаеш? И сега Бог одговара и вика вака: ете, во денот кога постите, наоѓате работа и на работа ги терате своите работници. Ете, вие постите за да се препирате, да се карате, да ги биете бедните со тупаница. Не постете веќе како денес и ќе ви се чуе гласот во вистината. Ќе застанам тука прво. Знаете што викам? Ти си газда на фирма, имаш работници, доаѓаш и викаш: јас постам. Не ме нервирај, постам денеска, тешко се ви вас. И дупло повеќе работа ќе им даде да работат. Зошто? Оти постам. И колку убаво. Вика, не постате веќе како денес и ќе ви се чуе гласот по вистината. И вика, зар мене ми е поволја таков пост во денот кога човекот се измачува? Тоа ли сака, вика Господ? Да се наведнува глава кон земјата како трска, да се постила под себе врекиште и пепел. Сакаш ли тоа да го наречеш пост и ден угоден на Господа?
С други зборови, Господи, гледај, јас толку се мачам за тебе кутрио, редно е ти да направиш нешто за мене. Бог вика, мисли това мене ми импресионира. Ми значи нешто? Фала. Не. Ми кај, треми се настрана. Доста беше. Не оди. Таа работа. И продолжи и вика вака, ова е пост што ми е по волја. Исто како Захарија, да ги скинеш неправедните окови, да ги разврзеш врските на јаремот, да ги пуштиш на слобода угнетуваните, да ги скршиш сите окови, да го подели својот леп со гладните. Не, јас ќе поставам, а ќе се задржам. Подели го својот леп со гладните. Вика, да ги воведеш под својот покрив без кукниците, да го облечеш оној што ќе го видиш гол и да не се криеш од оној кој е твојата крв. Поентата овде, знаете што е? Бегам, се крием од моите блиски, од моите познати, ми е страфот и некој рече, дај позајми ми 1000 дарка. Парно, скри се, заклучи се, не одговара на телефон, да не мора не да кажам. Тоа е поентата тука. Тогаш ќе светне како зората твојата светлина и твоето здравје ќе процвета бргу, твојата правда ќе оди пред тебе, а Господовата слава ќе ти биде заштитница. Истата, сосема истата приказа. Сакаш ли да застане твојата вера да направи нешто пред Господа? Нека биде активна. Не само пост. Или плачење пред Бога. Мај одиме малку понатак. Видовме што прашаа луѓето, видовме која беше намерата, видовме кој беше упатството и сега сакам да го видиме како изгледаше непочитувањето што луѓето го покажаа. Во 11 и 12 стих вика, но тие не сакаа да послушаат, туку упорно ги свртија плеките, ги затнаа ушите за да не чујат, окоравеа со срцето како камен за да не ги чујат законот и зборовите кои им ги праќаше Господ на воинствата со својот дух преку древните пророци, извинете. Гледате го бунтот на овие луѓе. Не сакаа да слушаат, не сакаа да послушаат, не сакаа ништо. И Захарија во всушност тука вика, сега ќе се случи истото. Како ви тргнало на вас. Оти, да ве вратам на прашањето. Прашањето не беше како можеме да му служиме на Господа со чисто срце и понизен дух. Туку беше да продолжиме ли да постиме, да продолжиме ли ритуали, да си правиме религија, да си играме. И тука во овој текст има прогресија од 4 чекори. 4 многу битни, интересни чекори овде. Првото е, не сакаа да послушаат. Захарија им објаснува, луѓе, вистински пост е ова. Луѓе, вистински начин да му се служи на Бог е вака. Не сакаа да послушаат. Денеска имаме иста ситуација, браќи и сестри. Апна иста ситуација. Ти им објаснува што е пост на луѓето. Ти им објаснува зошто се пости, како се пости. Фала, вика, неќам. Второто е, упорно вика ги свртија плеките. Ова е една многу интересна слика. Сликата, сите, ако читате малку од историјата, на библиска историја, кога на вол требало да му стават јарем. Знаете како изгледа јарем? Нели оние вака како едни на вратот да му го стават? Волот вика го врти рамото. Ја врти главата на страна и не можеш да го бутнеш јаремот да го ставиш на него. Буквално вика тоа го правите. Вие мислите дека јас сакам да ви дадам јарем со тоа што го барам од вас, вика Бог. И си го вртите, ги вртите плеките. Не фала, ова е многу тешко, ти што го бараш. Полесно е ова јас што го правам. Следното е, доста више збориш, ги затна ушите, вика да не слушаат. Ама доста веќе муабети. Ке ги затнеме ушите и крај, и кога ќе ги затнат ушите, ти си збориш они ла си права, знаете она класика како деца што си игра, на крајот последното е ги окоравија срцата како камен. Со други зборови, нивната религија ги отупи за Бог и за вистината. Ги направи како камен, вика тука. Ова, браќи и сестри, е страшно. Ова е страшно. И интересно е овај збор тука што е употребен во нашиот македонски вика, срцето ја стана тврдо како адамант. Буквално тој исти збор се преведува тврд како дијамант. Дијамантот е најтврдата супстанца што ќе најдете во природата. Дека срце закоравено како дијамант нема да пукне што сака нека прави. Ама за своја пропаст, не за свој благослов. Тоа е трагедијата и жалното овде. За жал, ево ги луѓето, овде се тие, Бог вика, јас ги сакам вашите срца, тие викаат не. И тука гледаме, Бог ја покажа намерата, им даде упатства, тие беа најтливи, тие беа непослушни и сега веќе доаѓаме до лутината Божја. Бог не остава некој да си тера само без врска. Вика 12 стих, и Господ над војските тогаш се разгневи.
Што мислите, она што ни се случува по државата? Они што ни се случува во толку многу религиозна држава, што сега ќе почнат празниците пред Божик, пред пред сите тие ствари, кога ќудат луѓето по постови, по трчање по цркви, по сите тие ствари, колку добро ќе ни донесе во државата. Господ е гневен кога ние го утврдуваме срцето и наместо да одиме на суштината, на реалноста на верата, ние се фаќаме само за ритуалот. Гледайте 13 и 14 стих што вика тука. И затоа како што тој ги викаше, а тие не го слушаат, така сега и тие вика, а јас не ги слушам, вика Господ на војските. Јас се убедувам со вас, викам по вас, ви кажувам што е правда, не ме слушат, нема проблем, чим сакате, готово. И ги распрснав меѓу сите народи кои не ги познава, а земјата задне беше запустена, та никој не поминуваше низ неа, ниту се враќа. Така земјата на Благосостоева ја претворија во пустина. Знаете што ја претвори земјата во пустина? Религијата, невистинската вера. Знаете што ќе ја направи нашата земја пустина? Религијата, а невистинската вера. И кога ќе дојдете некој да ви се жали, како мене вчера пријателка во битола дека вика веќе нема ни таксисти во градот кој да работи, знаете дека сме тргнале на кај дебела сериозна пустелија. А народот срцето го направил камен. И не мрда од тоа и готово. Тука беше пораката, тука е лутината. Практично пророкот, Бог му вика на пророкот, пренеси ја пораката, одбиваат да ме слушаат, сега се имаат ритуал наместо реалност и јас ги осудив. Точка. Многу лошо, страшно нешто. Што беше првото прашање? Ќе завршам за една минута. Првичното, основното прашање беше дали да постиме, дали да плачеме. И Бог вика, ти не можеш да ја замениш религијата за реалноста. Батали што ми зборуваш, дај да видам што ти всушност правиш. И текна еден пример имаше за сега завчера, го цитиравме 23 псалм таму. Има една интересна анекдота дека знаете на времето во на викторијанска Англија таму знаеле луѓе се соберат нели на чајанки, на некои такви работи таму и да си има оратори, говорници и така дали и така дали. И на еден таков собер имало некој познат глумец, актер од локалниот театар таму. И домакинката му рекла, ајде изрецитирај ни нешто. Ја рекла, што сакате да ви изрецитирам? Сакате Шекспир, сакате ова, човекот демек си знае, си има репертуар. Имало и пастор таму некој му рекла, може ли Псалм 23 да го кажеш? И човекот рекла, окей, обично не ми е на репертуар, ама нема проблем, ќе го кажам, само по даден услов. Рекла, од кога јас ќе го изрецитирам, ти да го изрецитираш по мене, му рекла на пастор. Као демек? Човекот рекла, баш. Глумецов убаво си го изрецитирал онака нели како што треба, со дикција, со сите ствари, точки, запирки, нели секако што треба си завршил. И сега треба пастор. Пасторот полека, како знаел, како умел, си го завршил. И кога завршил, вика, ниедно, вика, око не беше без солза. И глумецов, застрамен, вика, се заврти кон пасторот и му рече, јас го знам псалмот, ама очигледно ти го познаваш пастирот. Тоа е разликата помеѓу верата и само религијата. Тоа е вистината помеѓу реалноста на моите уверувања и религијата која само ќе ја исповедам, а не ја живеам. И нека Господ ни даде да не бидеме само тие што ќе прават муабет, туку ќе бидеме исполнителни на она што Господ ни го дал. Амин.